И покрај неповолните временски услови и обилните врнежи од дошт кои паднаа во текот на претходниот и овој месец, седбата на оризовите култури се одвива по забрзана динамика и без сериозни проблеми. Во оризари досега 95% од оризовите површини се посејани, во Кочанско 100%, а исто така и во останатите делови од регионот успешно се одвива седбата на оризот. Уместо викано лака, водотек, подлошки пат, тамо е 20-30% посејано со ориз, појачна е водата на тој дел, што значи дека очекуваме дека наредната недела ќе се посеи тој дел. Пуштено е вода и во Тркање, тамо е негде посејано негде околу 20-30%, во Облишево исто е посејано повеќе од 50-60%, во Спанчево и во Соколарци, овде луѓето уште ги спремат површините, значи тамо малку ќе се закасне со сеидбата, поради тоа што површините не се спремни за сеидба на ризнова култура, исто така и во Жиганци, додека пак во Чишиново веќе негде се посејани околу 70%, Чифлик овие денови ќе биде завршено со 100%, Уларци во Кочански и во Штипски одел, значи е посејано негде околу 60%, околу 50% негде е посејано во Крупиште, што значи дека во целиот дел, значи сеидбата во последниот месец негде е завршена негде повеќе од 65%. Хидросистемот е пуштен во функција. Од минатата недела водата, значи требувањата се донесуваат до водостопанство Брегалница. Нашите луѓе се излезени на терен, секојдневно работат за да овозможиме подобра сезона за наводнување на сите наши водокорисници. Од водостопанство Брегалница изјавија дека навреме ќе бидат пуштени водите за наводнување според новиот план кој беше неодамно донесен од страна на управниот одбор. И покрај врнежливото време, земјоделците оптимисти дека и оваа година ќе имаат квалитетна производствена реколта.